Овозможено од Меркур Македонија. Триглав осигурување живот. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Вие сте на Телма, ние сме во хотел Лимак, а денешната тема во нешто конкретно се кавгите и врските. Дали фразата кој се кара, тој се сака е вистина или пак намерно е измислена за да се смират тензиите меѓу половите? Една статистика вели дека е здраво да се испокарате 2 пати месечно, а дури 44% од паровите потврдуваат дека им е многу полесно откако ќе се издуваат во кавга. Ке прашаме и дали е понавредливо на маж да му кажете дека е женска петка или мамин син, а исто така ќе прашаме што е полошо да ја кажете на жената, дека е разгалена или дека е мрзелива. Велат дека ти реков е најиритантната реченица, а не помалку лошо звучи секогаш го правиш истото. Се надевам дека кавга нема да имаме во емисијава, ама конструктивна расправа посакувам и најавувам со овие гости. Кој го има првиот, а кој последниот збор во кавгите кај нив дома? Ке ни каже актерката Катерина Шехтанска. Дали, ако сопругата ти е правничка, автоматски значи дека во секоја кавга правото е на нејзина страна? Ке ни одговори Бени Шакири. Има една реченица која вика: ке се ожени, ке се смири. Важи ли ова за него и колку брачниот живот го скротил? Ке ни одговори актерот Александар Михајловски. За да нештата во кавгите бидат појасни, тука ни е семејниот советник и психијатар Сања Васовиќ. Добри сте? Добри. Значи, иако имаме психијатар, не значи дека сме примери за обсервација, така ли? Не, и јас сум после работно време, така да. Така? А, значи не си на работа. Да. Добро, сега си само семеен советник. Дека ќе ни требаш сега тоа. Запослам да се видиме визит картичка, ако може. Не, ја мислам дека нејзи треба психијатар уз дужно поштување. Кога си одбрал и си одлучила бидеш со нас трој со емисијата. Ке видиме Се шалам, да. Не, јас сум Мајка на рече, психијатрија до 8 дена секој ден, а никој да не ме препознава како пациент, него како Као човек што као давател. Оствари, тоа ми е 2 во 1. Ние како И се лечам потенцијални и работам. пациенти. Не се чувствувате како пациенти. шегувам, наравно. Се сме Никако. подеднакви гости, добро? Знаеш како велат, пациент е тој што сака да се лечи, а сите останати се луди. Така да ние сме потенцијални затоа што доколку нели имаме нешто, а немаме, а сакаме да го излечиме. Александар побара визит картичка, мислам дека он отиде што така да се лечат. Ајде Бени со тебе. Дали сопругата ти замерува кога оставаш влакна по дома од косата? Па нема потреба да замера за тоа што јас сам си ги собирам, усисавам, чистам, перам, све правам. Катерина, бидејќи синхронизираш турски серии, ајте молам да слушнам една реплика на кавга која што е во турска серија. Па исто е и како кај нас, значи, во сите Со целиот жар. Па сега со целиот жар, само што дојдов од синхронизација, така да ти кажав 100 пати, значи не можам. Да, ама те молам, не мислев така. Значи престани, не можам. Ама немај те молам, па те молам, немај разбери. Нема што да разберам, мојот збор е краен. И замисли ова сама го прави у студио. Па после мислам шизофренија. Не, знаеш, сега ќе ти кажам, кога снимаме, пример, обично кога имаме главни ликови, еден лик, кога имаш повеќе ликови, се случува некогаш едно по друго и сам со себе да си правиш муабет и се случи еден снимател еднаш да каже: "Господе Боже, ова е вика контролирана шизофренија." Не баш. Александар, кажи ми дали татко ти даде некој совет, на пример, немој да влегуваш во кавга со жена ти за тоа и за тоа, или немој да се расправаш за тоа, преќути и така натаму. Ти даде некој таков совет? Па не ми дал конкретно совет од типот на као, знаеш кога ќе дое моментов кавгава нешто, знаеш ти тука ќе направиш вака па, нели? Само ми кажа со среќа, со лесак. Тоа е тоа. Научи се ми вика секој. Господ да ти е на помош. Да, Господ да ти е на помош и од мене толку фала многу. Не бе, има и друга фраза, мое сочувство. Да. Ова е језево. Морбидно, али? Да. Кажи ми, Сања, која фраза држи повеќе вода? Ова жениве не се нормални денеска или ова маживе не се нормални денеска? Која држи повеќе вода? Од твоја гледна точка. Па дека јас сум женско,
Ово е Мажите денес не све се ненормално. Ово е денес све ненормално. Да, ама стварно е така, да. Порано можевме да кажеме жените се помирни, мажите се понападни, повеќе шврлјаат, повеќе имаат некои своји фикс идеи. Сега жените се исти такви. И сега што кои сите се ненормални? Сите сме ненормални. Сите. Барем да ни е полесно. Сите сме ненормални. Ти благодарам. Многу. Полесно е да си најдеме на себе сличен. Така? Добро, окей. Значи продолжуваме така ненормални, а продолжуваме емисијава. Ајде сега да видам со кревање на рака, значи ќе ми кажете кој прв дома нешто почнува или кој како реагира. Значи ако кренете рака, тоа сте вие, ако не кренете, значи е партнерот по дома. Кој прв почнува кавга кај вас дома? Мута ви се прави. Па зависи кога. Да, јас затоа кренав и ја Знаеш спуштив како? као, некад сум виновен. Ова некогаш доаѓа почнувам- вака. Добро. Да, Некогаш. али почнувам кавга. Добро. Знам да почнувам кавга од ништо. Од ништо? Да, од станување, јас сум еден таков тип на човек што кога ќе станам од сабајле и све да е розево, ја просто така имам некоја доза на нервоза у мене. Имаш проблем со собой. Имам проблем со собом, апсолутно ти благодарам. Тоа е многу точно. Станувам, се будам со проблемов со себе и сум нервозен. Да, али не секогаш, али знам, тоа ми е многу голема мана. Сум прилично нервозен и знам од нигде никаде да направам кавга за без везе. Али добро, мојата кавга не трае подолго од 2 минути. Толку е. Сега си станал од спиење, не си испил кафе, не си отишол до главната столица, до престолот, да седнеш. Така, чисто да го видиш денот со друга боја. И почињаш кавга, напето е, нели се? И онда си кул. Второ прашање. Кревате рака или не кревате? Кој е погласен во кавга кај вас по дома? Сите кај ги најдов најгласните гости? Бога ми. Тоа трешта... По автоматизам, ако започнеш кавга, мора и да си најгласен. Така. Ами да се докажеш. Значи јас, например, сум бурат за правда и не трпам неправди. И јас ако почнам кавга и јас сум најгласна, и додека не се докажам, не престанам. И кога не си во право? И до крај се карам. Ја пробувам техника на глас, уствари, и затоа сум гласен. Да? Као пошто тоа ме учеа на факултет. Тоа се вика, Седиште да те И чуе. викам, како пребацувам? тоа се вика по-старски и ги тепаш и не им даваш да почнат. Тоа е тоа. Дупла неправда. Сања, ти кога се караш, се расправаш на твојот јазик, на мајчин јазик, или се расправаш на македонски? Тука е многу битно. Штом ќе почнам да се карам на мајчин јазик, знае дека дошло веќе до крај. Значи пребацуваш на Значи српски. веќе пребацувам, веќе сум премногу нервозна и значи тука веќе гледам дека се повлекува. И она и вака и на улица кога ќе ми се случи нешто и со колеги и со соседа дека сум фина на македонски, па нешто малце повисок тон ово. Штом ќе преминам на српски, значи повлекување. Посакуваме во емисијава, да не преминеш на Не. Немај, молим те. Добро. Кој прв приговара за нешто по дома? Наравно, ја. Сега. Ја исто, да. Зашто најчесто приговараш? Сега сте убаво да го објаснам затоа што тоа јас као професионална деформација, нели комуникацијата е многу битна меѓу партнерите и све треба да се искомуницира. И на се што ќе не идеме секогаш му викам злато, љубави. Го приметив ова, ајде да разговараме за ова, ајде овака, ајде онака, пристапи. Веќе година дена сме заедно и знае партнерот да ми каже: добро, зошто фризерка не најдов за девојка, барем стално фризурата ќе ми беше средена. Со тебе комуникација. Нема, мислам, те гледам и секоја чест, навистина мислам. Тоа е не го може секој, тоа е уметност и тоа дали е вродено, дали се учи, не знам. Ја не знам да се насмеам, ја не сум умилена на многу луѓе затоа што не сум злобна, не мислам лошо, ама сум писио, таква сум. Јас не знам например да застанам и душо, злато да кажам. Тоа само кога треба да синхронизирам. Час човече, алал да ти. Ја би сакала така. Ќе земеш и ти визит картичка, ја гледам. Ајде да слушам кој прв се извинува со кревање на раце. Ја вака ќе направам. Не. Вака ќе направам затоа што знам кога сум виновна да се извинам.
Да. Ове, значи кога сум виновна, поштоем, Ама пошто тоа ќе никогаш сум не сум виновна. Не, само критично, знам Тоа кога е претерувам. релативно. Некако Ама не знам. и за кавга и за све остало у животот е потребно двајца, така да, али тежок сум на извинување. Тежок. Зборот извини ми е вака при здрава памет и свест, ако разговараме нормално, мислам дека е нормално човечки да кажеш извини. Ако осеќаш потреба дека си сгрешил. Али ако си ваков склоп као мојов, тешко од мене да извлечеш извини. Ќе најдам можеби некаков друг начин, суптилен да покажам дека жалам за нешто, али извини не кажам. Тоа е чудно. Мислам, и мене не ми се допаѓа што е така, али... Добро, Како е посам така? стопати извини више ти онака. Не, види, Него па и фрлите тоа е, како извини. знаеш како, Извини. многу е джиберски да кажеш извини, а да не го осеќаш тоа, да не го мислиш. Колку да смириш лопта. Не го правам тоа, тежок сум на извини. Добро. Ајде сега да прашам колку често се карате, ама со бројка да ми кажете. Месечно. Еве кажуваат 2 кавги, месечно се добри, кавги така? месечно. Добри се. Добри се за одржување кондиција. Еднаш неделно? Океј. Еднаш неделно уште Еднаш по. неделно е, да речеме, па сега дека ова откако го прочитав податок со 2, јас сум на коњ. Бра. Јас сум у 80% уствари од тие среќи. Али за ситници еднаш неделно можеме чисто да се, нели, да Така, се да се фатиме за сети, да се ѓубрето види. за Добро, зависи што кавга. подразбираш под кавга се. Така, рчкања, нешто така, онака. Тие ручкања се, како ти кажам, Надвор од статистика. процентуално ако ме прашаш, јас стварно не знам да ти одговорам у процент. Извини, ти го зема Фредот за... Ја игнорирам. За одговор. Јас се правам на буда. Те не сам да одговориш. Она има недовршена кавга сега дома. Не, знаеш, кога правите мобет за кавка, колку често се карате? Па име да довршиме со емисија, ќе се вратиме да довршиме. Иди, после доволно години у брак, веројатно, постојат кавги, ама е најпаметно да се разбереш прекјутно дека нема потреба од кавга. Затоа што тие кавги на крај се знае да што знаеш, децата се тука, треба да имаш обзир према нив, треба да растат у здрава средина, па голта она и тоа е. Све тоа составен дел од тој заеднички брачен живот. Така, сега, прво, не ќе се обратам, или ако сакаш на крај, викаат дека најчестата причина за кавга се парите. Така е? Или не е така? Па не е така, затоа што, еве и он што го кажа сега, многу кавги имаме, нели, често со било какви ситници дома. Меѓутоа, кога сме во партнерска врска или во брак, секогаш се караме за 3 работи. Тоа е за мог и доминација, за блискост, приврженост и дали сме прифатени и разбрани. А сето тоа појавно што го гледаме, дали чорапите или прљавата гардероба не е ставена во корпата за перење, дали он често гледа фудбал, дали е често на телефон, дали децата не се прошетани, тоа е само нешто површно. Значи, тоа може да се протолкува ако му кажеш чорапите треба да ги фрлиш, ти уствари сакаш моќ и доминација над него или не? Не, тука е последното, значи не се чувствуваме прифатени, не се чувствуваме разбрани, не се цени нашата... Чека, он фрла чорапи, а јас се чувствувам неразбрана? Да, дека дома работам, не ме вреднува, не ме гледа, мисли дека тоа е така здраво за готово, дека тоа од мене се очекува и денес и сега и утре, Прашај колку си и да имам нешто. обврски. Сакаш нешто да си прашаш? Не, посам, сега запишувам, и после да прашам нешто тука под Да, цртички. така да. За чорапи. Сигурно- Ако, например, е на телефон и ми рече цело време си на телефон, тоа што значи? Он се Сака да те чувствува- доминира. Тука е моментот како треба да се караме. Значи, како да него се не ја напаѓаме личноста, ја напаѓаме Телефонот. однесувањето. Да. Му викаме, јас чувствувам дека не ми посветуваш доволно време кога поминуваш толку време на телефон, што мислиш ти за тоа? Значи, ние се... Види, пази. Мораме да ги препознаеме емоциите кои ги чувствуваме, дали не се позитивни или негативни, значи дали некоја потреба ни е задоволена или не ни е задоволена и врз основа на тоа имаме некои наши однесувања. Сега тука е многу битно што, например, ако не ни се јавува на телефон или нешто, Така, тоа се многу чести кавги. ние се чувствуваме тажни
се чувствуваме уплашени дека можеби не мисли на нас. Море, каква уплашена и тажна, нервозна. чекај, Не ли е така? Не, тоа е другата работа, Имам затоа телефонот. нервозата и тоа што сме љути е уствари само гард да не заштити од тие емоции. Затоа што полесно е да сме љути. Тогаш сме во позиција на доминација. Спремни сме да се караме, јаки сме. А никој не сака да биде тажен, осамен и така да секогаш одиме од таа позиција, од љутење, карање. Така, значи, ајде сега вака. Вика дека постојат 5-6 фрази, ти ќе ми кажеш дали е така, меѓутоа дека се 5-6 фрази по кои што знаат да не извадат од такт. Јас ќе ви поделам листиња чисто да ги знаете, па ќе ми кажете да ми ги наредите по редослед од типот зашто не се јавуваш, кај си до сега, со кого си, кај си, кога ќе се вратиш, ти реков, пак го правиш истото. Која од овие фрази на вас ви е најиритантна, слободно можеш да поделиш. Да, за да видиме која Кога од друг овие... ни го кажува или како? Да, Самата на себе кога си кажуваш, што мразиш да си кажуваш. Зашто не се јавуваш? Која или не Стварно знам, си. може би сите ви се иритантни. Не прашувам, најиритантна За да мене се кога ќе почне ми ја кавга. кажат. За да се почне кавга или некој да ти ја каже. Да, некој да ти ја каже. Овие сите заедно е комбинација на кавга до развод. Како и да ги направиш. Затоа одбери Развод со преддоговор. Леле. Кај мене овие фрази не важат, може би оваа четвртава кај си. Али тоа е повеќе као узречица. Па да. После Обично узречица. толку години брак, мислам дека е излишно зошто не се јаваш. Тебе сега ќе видиш и ќе ја исклучам и она мене. Зашто не се јаваш? Не го слушам телефонот, у джеп ми е, со луѓе сум усред муабет. Знаеш, негативната, лошата страна на мобилната телефонија од како се појави е дека секој човек у секое време наоѓа за сходно да ти пише, да очекува веднаш да одговориш. Што правевме порано кога јас бев у град, имавме само телефон дома. Требаше да се вратам после 7 сата за да ме најде девојка, другар, комшија, Тогаш може би довербата била многу поголема. Не, ало, нема врска. Ова е зло. Ова е гарант за неуспех у секоја врска, без разлика дали е маж, жена или е маж со маж. Или жена со жена. Знаеш, сега више све модерно. Така да глупо е зашто не се јаваш кај си до сега. Ама зашто на кај тебе покажа, не ми е јасно. Па си имаме некои интимни моменти пред. Да. Молим те, не откривај. Не, ништо. Ова ве молам кад да не. Ајма, пиши ми од таму. Види. Хонда, а добар пар. Може би кај си, али повеќе е као прашањето, Кај си, што аха, правиш или кај си? Не дека треба Ајде. контрола. Види, не е дека не ја занима. Ја занима апсолутно. Али сме договориле у старт некои работи, така што глупо е мене да ме контролираш на овие години. Добро. Мислам, ако се глупо е и јас постави не за да ја работите, контролирам. Што дека ми каже кај си? Што уклучи камера да видам кај си? Еве сега како ќе видиш. беше? Кај си Бокуина се. пливам и телефонот у чаша со вода и пливам. Ѓури но чаша. Мислам, глупо е, како ти кажам. Како Така да ова може би, да, се слагам дека важи за поголем дел на Така? наречи ги врски, бракови или не знам. Али ова е гарант за развод. Така да, паметен човек треба да ги прескокне овие. Тебе, Катерина, кој ти Па е не, најиритантен? ова е за почеток на врска. Малку е, мислам, толку години брак и сега кај си, со кој си, кога ќе се вратиш, се малку прашање, например, кога ќе се вратиш се обично прашања кои си ги поставуваме по телефон за обврски со децата кога има, за да се знаеме да се организираме. Ама, например, не знам, ти реков, веројатно ме иритира. Ти реков. Ти реков, шо ми рече, беше ти се. Што рече, бе? Шо ми рече? Ало, ти реков, ни татко, ни мајка не ми викале, сега... Така ли се караш ти? Зошто не се јаваш ми е многу глупа фраза, затоа што се знае дека телефон може да биде ставен на нечујно, може да биде и зошто Да си па цело време да си базен. достапен, што очекуваат. Може да е батеријата да е, може да ти паднал во колаво, како стално што се случува, мислам тоа е за мене нонсенс. Кај си до сега? На семафор. Кај Мавровка, Не, на кој? да не тугам, ќе ги искинам сите. Не можам да мрднам Еј, пази со кого си? Па со кого си? Со кого си? Па Па се ти грижи кога да не си излагаш не ли сам. кажуваш со кого си? Гледаш? Слушај ја. Се грижи да не се сам. Гледаш ли?
Ептин си Да не те нападне некој. Иде дома да те однесам, како си Тинка. Па ти јас кога ќе се карам вака сам кажам, почекај. Чекај. Сања ќе ја викнам, ја ќе стојам од страна и ти па полека, смирено, иначе ја толку. Сега ќе си прашаме за дома една недела како да протераме. Да, ќе ти Да, кажам. оси сега за недела ден на терапија, па ќе ти звониме викендачки. Нема проблем. Готово. Ајде, Сања. Сања може... Да, мене лично, значи не е битно дали е партнер или било кој, кога ќе ми кажат ти реков. Ау. Не сакам понатака да разговарам. Одма почнеш српскиот. Да, и не е добро да одиме понатака, се повлекувам и секаш викам, овде јас се повлекувам. А ова сега, зошто не се јаваш, кај си до сега, со кого си, кај си, тоа е она што го кажав преска, значи не треба да настапуваме вака. Затоа што треба да ги преформулираме афирмативно, убаво да му се обратиме на партнерот, да му кажеме... Кажи. Срце злата, кај си? Еве како? Со ножот позади. Шо кај беше сега? На телевизија сме. Па после ќе ви го кажам. Кај се носи ножот. Кај се носи ножот? Кај е најбрзо да го извади? Така, значи тоа после. Да, боље кажи ми Кој да се најбоље да носиш нож, мислам. Требаше да ме прашаш за турските серии како е, а не како се кара, сите се караме исто. А вака, зашто не се јаваш, ќе му кажеме, се осеќам загрижено, пошто обично ми се јаваш... Ма нема време да му каже се осеќам загрижен. Значи, она е у паника, рачунај. Она е у паника, Не, рачунај. тоа е, емоцијата е паника. Значи, емоцијата е страв. Некаде, со друга жена, со други другари, во кафана е некаде. Ќе се нормално. начука. Сега ние Момке жените да сигурно дава. не мислиме отишол да пишува докторат, така. А зошто, Па и например? тука ќе Никогаш најдете не и при пишување на докторат ќе најдете мана. Тоа ви е у опис пишеш на докторат, сега. природа, да. Ти најде да пишеш докторат од сите луѓе. Не му кажуваме, загрижена сум, Сега обично ли ми најде се да пишеш јавуваш, докторат? денес не ми се јави. Дали има некој проблем? Кај си до сега? Исто така. Се грижам. Обично се до ова грижим. време би требал да се вратиш. Сега те нема. Се да се грижим. Еве, Се ова вежба. довршам Ќе ги работиме на вие техника. Ќе работиме на вежба, да. Не, па види се, например, јас сум позитивна вака кој ги видам, може не се обраќам вака како срцка, ама ја, например, не помислувам никогаш на такви работи, кога прашувам со кој си, во смисла не е дека е со жена, ја на ама они така го лоши сваќаат. работи Не, не за самаш ми е да. Они така го сваќаат затоа што Не помислувам на лоши. Да. Преви помислила дека пишува докторатот, отколку дека е во... Добро. Еве сега ти поверувавме. Добро. Знам, Океј, знам. Затоа што Сања. обично ние имаме тенденција да им даваме негативна мотивација на работите што ги прават нашите партнери. Добро. Ајде да продолжиме понатаму, може? Може. Одиме на дисциплината, немам друго ливче, тие можете готово, ги одговоривме. Да, Ти кажа дека добро. овие се сите за развод, така? Овие се за разводците, да, али најлошо е ова пак го правиш истор. Тебе кој ќе ти да, речат? тоа, некој ќе ми рече, да, мислам, најлошо за мене што би можел да рече, најлошо. Една од полошите работи од дека е пак го правиш истото без да прашаш зошто човекот се го прави тоа повторно, например, не знам, пушел цигари, сега не пуши, па пак, пак почаа пуши цигари. Знаеш, во смисла не е ондак може да настапи твојот метод и технично. така, затоа што секогаш ќе створи отпор кај тебе. Ајде, седни сега да Да. збориме. Што е проблемот? Што е проблемот што те мачиш стоко една? Така има и зависи од интонација. А стоко животиња и другото после ги Ги користиме. имам. Имам тие, после ќе Ние ви учевме на кажам. факултет. Викаш стоко, а викаш, што те мачи љубави? А у себе си викаш стоко има. Лиле, добро, ајде кога тргнавме на кај овие стока и така натаму. Ајде да слушнам што е сега. Што е понавредливо да кажете во кавга, Да. кога се карате? На маж да му кажеш папучар или женче, што е понавредливо? Папучар. Што е понавредливо? Женче. Папучар, женче. Ајде, ако е ова некоја попристојна варијанта, женче. Женче, добро. Ако Сања? е кавга меѓу партнерите, не се Папучар? навредуваат ни со папуча, Знам, ни со ама женче. сега Нема бараме кај не тука. за одговор. Добро да не бидеме Што е најлошо сега, ако му кажеш женче, имам колеги што почесто се закажуваат Да, бе, кај папи. козметичар. Може да го помалиш. Така да. Добро. Папучар можда по... Добро. Повеќе. Што е полошо да кажеш на жена во кавга? Тетка си или баба си? Двете се, неле, ужасно е едното и другото. Тука да го ножица кажеш. вади одмah. Да, тука вади ножица.
баба си, пошто што стара сум, тетка сум, што грдо се облакам нешто, што е работа, лоша ми е фризурата, така да тука Не сум. навлегувај. Ајде, не навлегувам тетка си. Ајде. Баба, јас Тетка или сепак баба стапам си? горе. Што би те навредило поише да ти Мене? кажам? Да. Баба никој не, ама тетка ми имаат рече. Леле, тетка кате. Нимаат, сериозно. Ама сега, ако е дете од 90 Не, некоја укавна е си. нормално. Добро, Бени? Тетка или баба? Па баба, ама она мене ми вели дека сум баба. Не, ја не знам. Ова ми беше за жени. Не знам, те разбрав, али она ми вика, дебре, ко баба нека се вика, само нешто мрчиш. Добро, ајде, бабо една. Тебе да те Јас повеќе прескокнуваме? сакам, ако веќе мора тетка или Да. баба да ми каже баба, барем ќе си го сватам, мудра сум, имам животно искуство. види како. Знам да готвам, знам да плетам. Ако ми каже тетка, значи стално оговарам нешто, не се облекувам Тетка е убаво. Така да, ако Тетка, морам да. тетка и баба, баба. Ајде. На маж, што е полошо да му кажеш? Мрцина или дембел? Ако е дембел, нема зашо да не му кажеш дека е дембел. Мрцина, да, дајте, ќе идам со пода мрцина. Мрцина. Дебел, Дембел. а дембел и мрцина мене ми е исто. Дебил или дембел? Ај смени го, направи дебил. Да биде поинтересно, сад дембел. Ептен верливо е. Прифатено дембел. Не може мене да ми каже, пошто ниту сум мрцина, ниту сум дембел. Ти си баба. Јас сум баба. Енергична, која дигни ногите тука да усисам Онака. и, како ти кажам, Добро. служимо народу. Термин за закажување. Баба. Сања, мрцина или Јас повеќе дебил? го користам мрцина. Мрцина, добро, окей. Безработник или лигуш е полошо да му Ајде, кажеш? лигус. Имаат безкичмењак. Да, без кичмењак, да. Тоа го користиш, добро? Малоумник. Што знам? Лигус. Ајде да е пострашно. Лигуша. А мислиш општо? Општо прифатено. Па добро, веројатно е најдебилно е без кичмењак. Да. Да. Без рбетник, онаков. Сега идеме. Лигни. Добро. Мамин син или женска петка? Е полошо. Женска петка или женско петле? Тоа? Добро сега види. Женско. Ако се дружиш многу со жени, што не е лошо, зависи која е побудата. Дали си женско петли или си как се вика, undercover. Глумиш дека си. Навредливо е прашање. Да, а мамин син може да ме наречат за тоа што сум миленик на мајка ми, и тоа го знаат. Ни тебе, општо правиме муабет. Ја ти кажем како ја ги доживувам тие А, ти епитети за да лично. можам да се поистоветам со другите? луѓе кои што иначе ако ме прашаш мене мамин син е како ти кажам, тој е едиповски комплекс. Веројатно ни едно А машко у мене го баш сака. ми е сладко тоа. Сладко, баш да. сладко. Пали. Не, лигле некако. Добро. Мамин син или добро. Сега одиме, рековме дека постојат. За жал ги употребуваме и животните кога сакаме да се испокараме. Немој. Како повеќе ги запознам луѓето, повеќе ги сакам животот. Тоа е од секогаш, Ама да. ајде, еве, само две. Што е полошо да ја кажеш на жена? Или што е понавредливо да ја кажеш на жена? Кокошка или гуска? Леле. Гуска, тоа е нешто као тетка и баба. Споредбата, ајде, гуска е полошо. Ајде, кокошка, не биди кокошка. Али гуска, брате, која кажуваш. Зошто А гуска? знаеш ли како можеш да направиш од жена гуска? Како? Ќе ожениш. Немој. Ја взимаш кокошка, Ја ја знам правиш дека гуска. звучи шовинистички, али ова е шоу, па малце се шалиме. Зашто имаш милиарда оние што се појавуваат по мреживе. Така, да, цитати и така. Ова што го гледате е најголемото зло на светот и така дали и така да имаш жена и змија. Ова знае да те укаса да ова да, а ова десно е змија. Добро. Така да ова е на шала на смеа. Немаше одека имавме кокошки и Не го гуска. делам мислењето, не се вадам, него Така. негде сум го прочитал, па као се да е видам во ред. духови, ха-ха. Двете ми се нека. И кокошка ми е, ама ај како го кажеш коковче, некако ќе те асоцира на пиленце, ама и гуска ми е двете ми се, не знам некако. Не знам кој е повеќе. И Бирај, кокошка е гуска, навредливо Гуска, кокошка. Најлоше е ќурка. Ќурка, е. Нема Тоа е потреба од најлошо. такви епитети. Зошто Најдовме мора? компромис, ќурка.
Добро. Да. Добро. Ај сега за мажот. Што е полошо да му кажеш конј или вол? Може и бивол. Не, конј, па можеш после да му кажеш Конј е племенита липицанер. живот. Леле. Ова ми е мене, да. Како си ми убав. Арапски Еквестријано мој. Замисли на Паста. Па мене. колку па го Конју чешкаш, па еден. конју мој да те истимара. Леле мори. А ова, Ја конј. Со гривата одма. а говедо е веќе стварно кога мислам дека се карам говедо. Што знам, мене ми е, ете, за конјот сметам дека е прекрасно животно, за волот исто така работи, брате, снажен е, така да... Не би ми било мене навредливо да ме каже некој ебе конјино една. Ама многу е лошо, девојката на говедото е крава, така да... Да, управо си бира, Ја многу ми се генерално допаѓа ова, јас викам за говедо, за вол сум таму. Генерално не знам зошто се потребни овие епитети, има мал милион други, знаеш. Кои се од во твојот репертоар? Жирафа. Па не може да ми текне, не се користам со. Добро. Не сум сега. Али тигрице и викам од Сабајле секој. Тигрице моја. Важно пак е стока некаква. Абе, нешто за работа. Пак се работи за добиток. Диви животни се рачунаат. Па добро, зебра, како би антилопа, тоа се вика. Газело моја. Да, газело, да, може, антилопа. Да. Види, употребата на сите овие епитети што вечерва ги набројавме, се одраз на нашата слабост некако, знаеш, тоа у кавга, што има сега да се караме, се кавгаме, седни разговарај, бива, не бива. Што дека ако и кажам, не знам, гуско. И она ќе ми каже, добро, мајмуне. Тоа гледаш, сум го заборавила. Знаеш, нема крај, А без во везе тоа. вокабулар има, да, ова е више... Ти не ми Не кажа? можеме ја ти набрав колку сакаш. Он знаеш. почесто оди во Ама не сега зоолошка од нас. одбира прав. Конј ми е господин убаво Данего. живот, Да. вол ми е. Вол не, а? Не, ali пази, конј е синоним за, како ти кажам, за потенција. На крајот на денот, ако на мажот тоа што му е битно да му... Значи конј. Така да, Конј не, е ама помалку не ми вика конј Коњите си затоа што... паметни и елегантни се. Зашто мене Не па сум. мојато век ми вика глупси како конј. Па може би Лепицанер. прави паралела место тебе, меѓу тебе и конј. Да, јас сум и конј у кинески хороскоп, така да. Ај, па она по па за хороскопски тоа. Ова знак со те конјов вика, ми тоа е ништо само не. Да си шегрива ми проверите фали. вие што сте во хороскопски знак, така да. Тоа е тоа. Јас сум петел. Јас сум Значи петел во кокошка. кинески, да. Мајмун сум го. Добро. Змија, Ајде да некој се го штерне. да се вратиме на Осум. да се вратиме на дисциплината која ние кај нас жените е омилена. Се вика приговарање, на српски е звоцање, така ли е? Да. Значи, слушајте сега податок дека жената точно 7920 минути или 2,5 часа неделно приговара. Како ви звучи оваа бројка? Бе, од кај ги вадиш овие статистики? Статистики Неверојатно. неверојатни. Значи 2,5 сати поминува во приговарање неделно. Па добро, види сега, мојата веројатно не е влезена во оваа статистика. Тоа е Затоа што добро. ќе беше Ко браја драстична попис не промена. дома. Ма не. Не звоца. Не знам како ти кажам. Не приговара? Она е доста зборлеста и кога имаш работа со зборлест човек, тоа целото можеш да и го припишеш као некакво звоцање. Некате тоа ваистина звоцање, некогаш е кога се најде умуавет. Човек кој што сака да збори, да говори цело време, говорник, оратор, и сега Она си сакаш некаш, тоа и го припишеш на звоцање, знаеш. Јај молим те, сидиш не во ме, по дома, да. не ме замарај. А ти? Колку ти си влезена во оваа статистика, признај. Не. Не? Не, порано да стига, не. Како одминуваат Излегов. годините, како одминуваат годините, немам веќе ни сила, ни енергија, ни... Не. Не, а? Не. Си преќутуваш. Затоа што јас мрчам. Е, па тоа е мрчење и приговарање, тоа Не е исто, истото. позлатко и приговарање. Јас си мрчам, јас сум си мрчатор. Јас цело време себе. се да ми си мрчкам. Тоа ти Се е што карактер не ми на одговара. црта, ти не можеш да тоа да го... Ама не, на пример, порано знаев повеќе, сега си мрчкам, ама не доаѓам до степен на треба ептен да ме изведеш од такт за Све да. мање и мање. Све мање. Кај тебе како е? Приговараат по дома?
И на кој јазик приговара? Прилепчанка е така? Да. Прашувам дали на диалект. Понекогаш, слушај, понекогаш е многу смешно кога ќе нешто ќе ме искара или ќе мислам нешто кога ќе јаде, ќе измрчи или кога ќе ми приговара. И е смешно кога ќе ми каже некој збор на прилепски, јас сум као чекај. Не, застани. Кажи што ти рекла. А не знам, има толку многу што се онака ептен, не знам. Сега они, например, мислам доволно да, знаеш, не знам, човек ќе каже нешто, ова ме боли глава. И сега тука, значи, од ова човек више што го правиш ме боли глава. Или, например, човек од ова веќе што го прави, стварно ме боли глава. И како може да заврши со гла? Гла. Или глата ме боли. Глата ме боли, да. И тука имаме малце. И тука, уствари, се намалува тензијата секогаш Пошто на... ти почнеш да се Пошто смееш. почнем да се смеам и почињам да и правам. Гла. Знаеш, некако Супер е тоа. да, супер е, тоа е мојот одбранден механизам. Хуморот одма, гла, она нема да заборави нормално до следниот месец. Ама не ти вика? Приговорот е тука, јас ќе го разгледам, а ако можам нешто да направам, Говорот ќе го разгледам. Да. да видам да помогнам некако. Колку А можам не ќе ти вика, помогнам. например, понекогаш жените кога се за таква целата еуфорија, ќе ти рече, да тебе се ти е смешно. Знае да ми рече, Или не си мене не ми сериозен? е смешно. Пошто мене ми е секоја се смешно. Баш Матео нацрта, Седми ми нацрта една татоважа на ракава и мене ме нацрта насмејан и беше као, па тато ја тебе те нацртав насмејан, ти увек се смееш. Знае да ми биде доста све симпатично и смешно, додека не полуди тато, па. Кога се лути тато. После како беше? Мама стално се смешка. Сега веќе ги знам со Матео, со мусите. Биби ми е омилен YouTube канал. Сега, Полеге, за да ја... Сега ќе прашам Сега ти е таму. смешно. Сега ти е смешно. Полеге. Ајде сега да прашам стручно. Зошто приговараат жените? За да го превоспитаат мажот, за да покажат моќ или им треба внимание, односно досадно име? Тоа што го кажавме претходно, значи, имаат потреби кои не им се задоволени. Дали не се доволно почитувани, немаат доволно внимание, или не се доволно видени од својот сопруг или партнер. Гледа на нас. Ајде, добро. Тоа е во позадина на сите кавки. Добро. Тогаш, ајде да одиме која е најдобрата одбрана, ама сите можете да ми одговорите, кога жената приговара. Што е најдобра одбрана? Да си преќутиш, да ја признаеш вината дури ако си во право, да се браниш и коментираш или да се правиш мртов. Зависи колку сум тој ден фрустриран и од што. Колку сум И спремен за зависи кавга. колку сум спремен. Некад знам да облечам патик и да искочам. Нека знам да влезам у фајт, у кавга наравно, не у физички. Апсолутно сум против. Така да се зависи од ситуација, од моменталното расположение, колку сум расположен да и вратам. А да се правиш мртов, не сум тука. Па, Не. Ова е добро, Тоа треба да го носиш у себе. Ја тоа не можам. Не можам. И дури ми се чини ако не и вратам дека јас сум мек. Мекинтош. Да. Ајде, Така Катарина. да Што Не, мислиш, машки што е нека најдобро? одговорат Машките прво, нека да. одговорат. Што е најдобро? Како беа првите две? Да си преќутиш, Добро. да си ја признаеш вината дури тоа ако не си во Значи тоа право. го комбинираш, прекјутуваш и признаваш вина. Тоа, И си умрел. И глумиш мртов. После. И глумиш мртов, брате, доека ова третово што беше? Да се браниш и да коментираш. Нема тука што да се браниш и ти да коментираш. Мислам нормално, нели? Нема потреба. Навлегуваш подлабоко и подлабоко проблемот. Просто гулап, така, мртов, иде орелот. Пројде, добро, ајде, станувај, баби! Готоа. Добро. Не ни ми се спомна свиѓа. како реагира кога ќе се испокараат по дома, нели? Некојаш се облекува патик, излегува. Вие како реагирате? Кога, например, ќе се испокарате, Да, кога како ќе дојде, реагирате? кога ќе дојде она, нели, више сериозна некоја кавга по Добро, дома или што некој правиш? проблем кој што вакво, да, најчесто тоа е совет кој што го примам од постарите во мојата фамилија, од машката страна кој што као, окей, најболje е да отидеш и да ги Сврти си круче. да ги земеш, па ти ги да сврти круче, прошете, куча земи, дете, нели да си изладиш всушност. А добро, пошто кога си помлад и нели, мислам, као растеш у годините, сваќаш дека е така како што викаат старите.
И поиша си своеглав, нели? И онака, тоа зимање патики и искачање надвор ти е не, како ја решам проблемат. И уствари, ондак си мртов. Не глумиш. И ондак не глумиш дека си мртов, ондак си мртов, си погубен, недела дена, нема јадење, нема... Нема тоа другото, Да, кревет, тоа, обично така казнуваат жените. Ајде, кажи ми. ајде се. Што казнувале? Како казнувале? Со камшик. Како? Значи, зашто? Каде сме? Бе мртов. Значи, како реагираш ти кога ќе се испокарате? Каква е твојата реакција? Ќутиш, не збориш, излегуваш, не знам, се закануваш, ки си одам? Се карам до крај, бе, пепел, дур не легнам. Што ти е? Не ни ја гледам другачија ситуација. Добро, а како казнуваш? Кога си љута си неколку по дена или како? Или нема? Не, брзо ми поминува лутината. Обично гледам да сум надвор од кујна, кај што не можеш 3 предмети. Се жалам. Не, брзо ми поминува лутината. Многу сум експлозивна, многу сум избувлива, многу сум онака на уста пис, ама многу брзо ми поминува, така да мислам дека тие две работи се... И многу брзо се извинуваш. Молам? Многу брзо се извинуваш? Ако сум крива, да. Значи лоша што Значи, сум стоиш експлозивна до и ова од пред, избувлива, ако сум крива. а од друга страна брзо ми поминува. Тоа е лоша, а брзо ми крива сум. поминува. Никогаш не е крив. Никогаш Не не е се крива. извинувам, Слушаш, не Бени? Кој, јас? Не така со него некако заклучивме. Од ова се држиш многу А иначе, конкретно. да. Добро, која е најдобрата реакција да Да. се направи откако ќе се испокарате? Исто така, многу брзо ми поминува. Експлозивна сум, краток фитил имам, кога ќе експлодирам, горам и се поминува. Ама, ако он земе патики, излезе од дома. Ау, Тоа не е добро никако. No, Значи, no, girl. таков одбранбен механизам на потискување, ставање проблеми под тепих, што он мисли дека ако дојде после 2 сати јас сум друга, сум се смирила, што? Сум се избањала, сум Не, одгледала Зависи филм. од тежина на Ќе го чекам со проблемот доручек. кој го Не. разглабате. Не, ама у Не. моментот си малку поспласната, не имаш, него имаш тој интензитет на лутина во себе и без Не, за да... тоа е многу, да, затоа што во тоа е работата. Значи, ние имаме емоција, некој ќе не згази. Не боли, љути сме, поминува 60-90 секунди. Ама ако ние размислуваме за емоцијата, тогаш ствараме бес, па се идентифицираме со емоцијата, бесни сме, љути сме, агресивни. Ако не реагираме на таа емоција, пуштиме да помине, окей, ќе функционираме. А сето ова потиснување, па проектирање, јас отидов затоа што ти беше љута, не можев да те слушам дома. нова кавга. Тоа веќе Не, ти идеш Ја чисто да се продлабочува кавгата. одуваш, да Како дојдеш. се пушта бесот она како? Ја идам у шума, на пример, пошто автокоманда живеам, идам у шума, зијам некое дрво, ќе фатам, ќе го искршам, ќе дам дома, ај сега да збориме. Па ти си во спотот на Цеца, иди док си млад. Не, оној 39 са 2. У тој иди док си млад. Добро, во овој сат имам поговорки и некакви цитати, велат дека нели старите биле многу мудри кога кажувале и некои работи држат вода, Вистина. ќе видиме дали држат вода или не држат. Имаме и нови цитати, така да еве ги поговорките. По колку зијаме? По По две? едно земате, не, по едно земате. Значи да видиме што тоа ќе ви се падне, ќе ми го искоментирате. Значи генерално се поврзани со кавгите. Ајде, Не? таму остави го слободно. Лото девојка. Тоа е Сакаш оно што го прва? кажав на Ајде, почетокот. прочитај ми. Ајде. Господ да ве чува од лоши жени, а од добрите чувајте се сами. Што кажав на почеток? Да после се подсетиме. Што кажав на почеток? Тоа е тоа, Е, да. циу, од секогаш ми биле така најстрашни. Ама, лоша жена, што значи лоша жена? Не знам, така Не, јас те прашам што значи лоша жена. Лоша жена дека е кавгаџика или лоша жена општо за тоа, мислам Иде сами по не- комши, општо. растури куќа, оговара. растури куќа. Тоа е лоша Тоа е жена. лоша, да. Тоа е Тоа е лоша лоша. жена, го тепа мажот. Не ги чува децата, само за децата. За мажот не мора. Него нека го А што погуба. им значи од добрите чувајте се сами? Како? Што им значи од добрите чувајте се сами? Па, што мислиш ти, добра жена, што може да ти направи, знаеш? Тоа што ни една лоша не може. Може да те обрлати, ма зависи како ја гледаш. Што е тоа добро во жената, што ти е тебе добро? На Тоа секој прашувам, маж. што значи тоа? Што значи? Ако е добра, на пример, што Ако значи? Дали е е добра, добра? растури куќа сега. На, како да ти ако е кажам? добра на уста, На уста. речива, Нема ако е добра на уста. Зависи што Не така, подразбираш под добра.
А за тоа прашувам. Добро, А иначе ајде, така е, Бени. тоа е точно. Па ова галена мачка оро не игра, ја прв пат ја се среќавам со ваква мудрост. Народна. Што сака да кажете дека опозит тепана мачка оро игра? Не знам. Немам поема, баш ми е глупа ова. Добро, Извини. така дека биде. Може да одбере Ако друга. сакаш, земи друга, меѓу ако може. извади си друга Седор слободно. не најдам некој ми се Што ми се допадне. допаѓа. Не, тоа сакав да кажам, значи дека народните мудрости генерално не мора да важат и не мора да значи дека се добри, така ли? Не, Снежа. Народните мудрости секој различно ги толкува. Така. Еве и ние кога ги работевме приказките и кога работиме на пример некои такви работи, секогаш гледаме дека секој различно ги толкува. Затоа прашав, што значи? Јас на пример ги тумачам Ако на ти еден како си начин. ја сваќаш? Секој можеше на Не му се, различен. види, може некоја куче има таму внатре, ако неќеш мачка. Провери. Ајде слободно, Сања. Така и мене, Сакаш да ја вратам назад, може ти се падне ова моја после. маж кој кјути смислува нешто. Жена која кјути е бесна. Тоа може да било порано, сега не. Маж кој кјути смислува нешто, да, Добро. ама жена која кјути веќе не е заинтересирана. Ми се Мажите допаѓа. треба да знаат се додека жената зборува, звоца, мрчи, бара комуникација, тука е, сака да се бори за тебе. Кога ќе закјути жената, готово. Добро. Добро е. Да си ја довршиш кавгата. Ајде, по дому. Кога Немам. Кога жената ќе ти каже молам, добро те слушала или само ти дава можност да го промениш изговореното? Значи, кога жената ќе ти каже молам, она добро те слушнала, ама ти дава можност да го промениш мислењето или изговорењето. Тоа е уште нешто. А ја му шепкам Ова е како постара. вистина. Да, Точно. под Б. Знаеш како изгледа тоа? Ја искачам, молам, Да, јас за тоа ѓубре да фрлам, ќе се вратам од. молам. Не мислев ја да главам, него Има. Искам за другарите, види, каде со Мислам дека мајка дури е опомена, не знам дали да го да, може би има Тоа. вистина до негде и поише ова се слагам со Бени под Б исто. Ајде, Бени, што ти се падна новото, дали е Па подобро? би се пада глупав. За ова е поглупо од прво. може. Кога срцето гори, искри од устата летаат. Па, Ај, шехтанска, молим те. Како па ова е Ај, толку дешифрирај лесно. го, Па ајде. сега ти Значи, го, нешто сега те ти го боли? објасни Да. Снежа дека додека гори срцето се караш, што престануваш да се бориш и престануваш да мрчиш, значи дека веќе не е заинтересирана, станала индиферентна, не си и битен и нема искри повеќе. А може и да биде за кавга, ако гори од унутра Ако гори нервозна од кога ќе внатре, дојде. да се кара. Штом пристане И да фрит- се кара е... Ама Ето тука како од има и брусали, случаи кај кои нас. загубаат искри, не Ако само се низ претера, знае да доведе до ова да нема више искри. Доста знаеш. пати сега не сум на психијатар. Тоа ги силаме сите посебно. Вака е супер. Вика дека воспитувањето на мажот и жената се гледа во тек на кавгата. Така? Не, вокабуларот се гледа, не Па добро, воспитувањето, како си воспитан од дома, дали какви зборови. Не, мислам дека нема врска тоа. Нема со врска? Тоа е глупост исто. Демек дома ако вакво Глупи се поговоркиве. демек дома како ќе те воспитаат, нема везе тоа. Може дома да имаш прекрасни родители, да си џубре, невидено, може твоите да се серијски убици, да си прекрасен човек. Мислам тоа е многу дискутабилно е за мене Не, тоа во тоа. психотерапијата, извини што те прекинувам, е докажано дека од нашите семејства можеме да бидеме она што се они или коректив. Значи сосема спротивно. Тотално опозитот. Да, тоа е Од тоа. докажано дека е така. Ми се допаѓа одлично сработени. Бени, нека стои садот кај тебе. Ќе си најдеш некоја што ти се Ќе допаѓа. си го земам за дома, ми се свига. За дом. Со се овие мудриве мудрости. Така, барам сега джингл, имаме една игра кај што ќе збориме баш за кавги. Ајде. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добро е, се вративме. Имаме една игрица. Реков ке има тука кавги. Нашите драги пријатели од Меркур се погрижија да ги имаме сите овие алати. Значи, може многу често да се случи, например, мажот нешто поправа, нема кој да му даде од алатот и вика дај ми го тоа. И жената не знае што е. Дај ми го ова, она па не знае што е. Дај ми го тоа. Да провериме сега дали тука можеме да се искараме. Мислиш, беше најако кој ќе побара алат, вака кој ќе му направи срцето. Да. Добро. Ги знаеш, Александар, имињата на сите овие? Не. Не знаеш? Добро.
Да ме утепаш, нема да знам. Не знаеш, Па сериозно? да, ова е Дени? штрафцигер и имбус, ама обратен, да речеме нешто. Шта, тој е кукасти? Ајде, што е ова? Клуч, Ова што е? завртка. Дел од клуч. Тоа е гедорек, А ова е француски верува, клуч? Претпоставljam, не знам. А ова што е? Француски. Тоа е дел не, од тоа е тоа. Тоа е? Тоа иде ова на ова и onda Чекај на дедо ми да му се јавам. Деда, пошто е бравар да го прашам, Ја може ли пака, да му што е сликам? Не, ова што е? Слушај, мене можеш дома ми даеш да исчистам, да ти го направам стакло цел стан. Е, тоа е од тоа. Сијалица и бушон да ти превори, ја тоа не знам да сменам. Значи толку сум, како ти кажам, неспособен Значи у тој сопругата твоја менува? Не бе, има мајстори денеска ќе се. Да, имаше таму една човек поговорка и дека мажите се ќе делат заврши. на оние што можат да однесат фрижидерот Имам ја другари кои што се вични, и мажи значи- кои имаат пари да го платат тоа. Таква имаш. Ја го Значи носам до пети. Извини. И да имам пари не му давам. Како не ќе му давам Добро. са? Ајде, сега ако никој не знае. Добро, јас знам штрафцигер, Ајде, да, ја. чекич, Чекич, ама пази Клешта. чекич. Не е класичен чекич, е некоја Француски. мини и ова, кажи го, А како ова си што е каше? типла е тоа таму? Како си каше? Не гледам. не, тоа е шублер. Да. Шублер, добро. Ова што е? А види го колку е фреска, тука Тоа е за веројатно струја? некаков автомат за за фаќање на глуп народ, не знам, од кај да знам, појма не. За мерење на децибели на за камера. дебелина. А овие како се викаат? Дипли. Типли? Типли. Добро. Што кажав ја? Дипли. Типли. Типли е кога сопругот дипли. Дипли, а типли е кога она дипли. Абе ја кажав дипли. Дипли. А ова сигурно не знаете што е. Ај, маце ми изгледа као за послем 12. Ова е реквизита за хорор филм. Ова е чекан за заварување. Да мислам кога заваруваш, па ти треба ваков чекан. Сега, ова се вика крцкало? Така? Крцкалка. Крцкалка, а ова знаете ли како се вика? На крцкалката тоа што се става. Машко женско е тоа. Крцкалка, Мислам машко. дека е насаден, штраф, насаден клуч се викало. Насаден клуч. Па Даде кој ќе А се ја кажав насади. француски клуч. Насада на француски исто ти се ваѓа. Не, присвојува. Добро. битно имаш. А ова е многу Се јако. што е француско е насадено, а? Не го погодам. Добро. Еве крцка, да. Тоа е. Ја види, Ништо дедо ми ќе- е бравар, вакво не сум видел, ова не е, те лажат, вакво немаат, 100%. Тоа као додаток Ова за да, 5 ова да, минути. али ова ми е сумљиво за послем варење е ова, бре. Ништо. Ќе ви дадам одалативе да се ги научите по дома. Обавезно. Ништо. Кавгава да беше со вас, значи ќе се испокаравме еден со Ке друг. се Дај ми згазевме од ова, дај смеење да ми ме тоа. прашаше приватно за овие работи. Не, ама пази, имаш ти луѓе кои што ги занимаваат. Имам ја другари кои се вични по ова, се краљеви. Ги занима, мене не ме занима мајсторе, нема ми дава шала. Добро, добро. Ама не нема знае никаков гитара да проблем, бекне. Тоа е, нели? Па, Треба. сега види, не Добро, е до немаш некој гитарата. штикли, мора сега на Просто нашите се раѓаш да му тако. носам. Имам, гледате Јас колку знам поклони луѓе ќе земеш Имам шпоред поклони за и вас. може плюс после кој ќе го заштрафиш поредот и клима да ти извади од страна. Плюс, знаеш некако толку Мала се една вични. тука ќе те ја намест. Ја вика снема струја, ало, дојде ме среди струја. Не ме Иле, бива. многу сакам жена што знае да работи, сите мачки работи, поготово со алат да може да. Јас сакам жена што знае ги работи Ќе се сите научиш, работи. ќе се испратиме во Меркур да си купиш алати и ќе си работиш. Ајде сега, дечки, да заклучиме. Може ли? Ајде. Значи, кратки, брзи прашања за да им кажеме и на гледачите, а и ние по дома, зашто не вреди да се расправаш? Океј? Ако жената не сака да готви, вреди да се расправаш или не? вреди. Не вреди. Не, тоа е без везе, мислам, расправи е. Не вреди. Апсолутно не вреди. Ако мажот не сака да се фати за бормашина, вреди да се расправаш или не? Ма не. Ма не вреди, али ајде пробај се. Не вреди. Вреди. Ќе се фати за бормашина. Ајде. Се шалам. Ајде се ома тука. Не, Треба да пошто мора сигурно контра, не знае, да знае ќе се фати, така да штета ќе направи Добро. поголема. Ако мажот се вратил пијан дома со бајле, вреди ли да се расправаш? Зависи како се вратил, али не вреди. Не? Ма не, тоа е... Мислам, ако се и за кара тоа за тоа, мучи да. жената, Му онда носиш е... леген и кажеш, онда пусти има, утре. има проблем. Како, чекај? Му носиш легенче и му викаш и до утре да спиеш и до задутре. Не се расправаш. Не бе му се. помагаш да отиде до шолја, само да се гушне шолја, ти се враќаш спално.
вечерта не вреди, ама после наредните 7 до 10 дена ќе има убави афирмативни Разговори. разговори. Добро. На нос ќе му излезат све. Добре, ние сме срцки, бе. Ако жената ја лупа вратата од колата, вреди да се расправаш или не? Значи, дај, мислам, ќе завршиш на автомеханичар. Не ја лупе вратата, не вреди да се расправаш, али добро е да се каже и кажуете го тоа. Што измислиле овие автоиндустријата, што измислила, пошто не може да се поправи тоа, значи има soft close, да Soft знаеш. close. Немам пари за soft close да си ставам, ама ќе си ставам са плата да стигне нема. ќе Не, ставам. има soft close. soft close на Mercedes S600 AMG. На мојата мерива нема soft close нигде. Кошта само 400.000 евра, soft close. Ама натаму индустријата Тя сакам звекне да врата и кажам. вика, ја завари. Срце ме боли, Срце ме боли. Натаму иде индустријата, значи не постои жена која што не лупа врата, нели? Така е. Така е. Потврдено ми од психијатар. Мојата сопруга никогаш не лупа. А ја не сум врата, жена, нема. да века. Стварно. Ја со мојава знаеме да влеземе во смисол. Не, дека е Дебе. нормално да лупаш Сега, врата. мојава не се, што да кажам, Да, да, ако Ајде, не. Мојава ако лупа, мажот, Алал да ако мажот не сака да менува пелени, дали вреди да се расправаш или не? Да. Да се расправаш, Ако добро? мажот не сака да менува пелени на собствено дете, он е за мене кретен. Точно. И за тоа вреди да се расправаш. Еве го тука Значи, вокабуларот. Не, и онда вреди тој Јас вокабулар. сум Извади менувал по полек. пелени, сум ги бањал, значи ја денеска сум максимално Пази, она е супер мајка, али она има свој дел од воспитување на децата. Оние физички работи околу децата, физички унаводници, значи од бањање, на времето менување на пелени, успивање, за да, нели, као треба да го потапшаш малце по грб, за да може да Ждригне. ждригне, за да може да спие, да не го боли мештата, ева, тоа се мои некои. Така за мене е нормално татко да бања дете и да му менја пелени. Не нормално, него и задолжително. Треба да се расправаш или Сега не, вреди само или не? Не може да биде толку краток одговорот, затоа што кога бираме партнери, влегуваме во брак и сакаме дете со некого, обично треба да ги знаеме мотивите и очекувањата кои ги имаме од партнерот и тука да се договориме уште на самиот почеток. Како кој ќе функционира и кои ќе бидат обврските и што очекуваме. Како? Така, Го се зизнеш на 23 години, како немаш пресметка, немаш време. тогаш ќе се расправаме. Тогаш ќе се расправаме. Ако си влегла така брзо ќе се Па, расправаме. значи, влегувањето во брак би требало да биде според некоја калкулација, некоја математичка пресметка се прави. Чиста сметка Ова, до Тоа љубов. се Не, заљубуваш ама и се да знаеш со губиш и која толку. будала влагаш у брак. Ќе осетиш понатаму. Обично после 10-15 години сите викаат кај ми беа очите. Ова ме е Деда ми, најдобре. баба ми после 100 години, кај те најдов, кај ја Има нешто. најдов. Добро што си ја нашол, ајде. Многу нека е бе. добро ова, супер Ова ти морам ова. да го кажам, една позната, сигурно знаете, професор доктор Славица Ѓукич-Дејановиќ, долгогодишен директор на Лазар Лазаревиќ болницата. Добро. Психијатарка секогаш вика, најмногу се сака втората жена и првото дете. И третата ракија. А зошто? Зошто? Па така Објаснување. кажа, ето и она е разведена и јас кога почнав со психијатрија се На разведов. втора жена, добро. Да си прашам. Да видам на кој ќе се радува, дали на мен или на таа другата. Уште едно прашање имам Много за јако. крај. Ако жената е во период, вреди да се расправаш или не? Не. Онака. Нема да излезеш на Не, крај. ја мислам дека жената е најнеподнослива кога е у PMS. Да, тоа. Аха, Да, ето добро, ако Тоа е збориме за период, да. не Тоа период, во ја мислам PMS. дека кога е веќе како се вика тоа? Нема циклус. врска сега. Овулација, ПМС, Културно да се изразиме е период. Да. Онда е тука е непод... Пази, со тек на време така ќе се навежбаш да точно знаеш кога е во овулација, кога и е PMS, евалуација. кога е ова, и кога е кој И у ден, мислам. инфлација кога. Во кога е по инфлација? Ама нема поиритантно прашање кога си љута, сакаш нешто да му кажеш на партнерот и он ти вика да не треба да добиеш. Кажи колку е. Поиритантно прашање. Стануваш и му викаш, значи, "Шта си рекол?" Да, молим. Не, јас тоа обично на машки им го кажам, кој ќе почне така да ми се... Не, везе, јас сум Не треба да добиеш неподнослив. вака што се ко прцаш. И јас сум неподнослив у климакс сум, како да кажам. Тоа па. Кога па? Констатиравме околу што не вреди да се расправат. Не, апсолутно. Апсолутно околу не ништо вреди, не вреди значи да се околу овие Види, работи. ако здраво разумно резонираме,
која кавга е нормална, кого да прашаш, никој не ќе да се кавга. Така. Кој е начинот, Има, значи, бе. како генерално рековме дека се здрави кавгите, тоа ни го потврди нели Сања и ни кажа дека тие бракови траат подолго, така? Така, значи нема здрав однос без кавга, затоа што никој од нас не е идентичен и ние си влегуваме во кавги самите со себе, а не со некој што ни е А да, партнер. јас се карам сам со себе често. Да, така да, доколку Викам, нема кретен. кавга, значи еден константно трпи. Не ги искажува своите потреби, своите Значи, маки. карајте се, ама како да се карам? Здраво. Здраво, да? Здраво. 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 Се каравме како Ајде. здраво. Здраво. Ајде од ваше искуство, значи еве на крајот да заклучиме, значи како би требало да изгледаат кавгите, а да не се дојде до крвинаш? А најбоље Ајде. да ги нема. Ја не би се сложил дека кавгите се здрави. Затоа што мудри луѓе кои што имаат здрав резон, свесни се дека не треба влагат. Затоа што секоја кавга шовикето хриѓани повлеквит други. Повлекви чупска без дренде. Не, повлеквит консеквенции, знаеш. Повлеклив кетчуп. Да, така да најпаметно ако можеш да ги заобиколиш кавгите. Така. Ајде, Катерин? Не ги заобиколувам јас. Не, а? Ни подразно. Тебе како па не- ти ја да не Ама си не идеш до за нос. се и се што, не. Како да не дојдеш до ножот? Па стој како? подалеку од кујната. Ете ти, тоа е одговор. Па како едноставно, прво размислувам за што се карам. Не се карам за банални работи, не се карам за се и се што. Научив што е она што ми смета и зашто можам на крај да извлечам, нели, некаква корист од кавгата или да променам нешто. Инаку не трошам енергија, ама да не дојдам до нож, ми се случува да некогаш излезам од дома, што викаш ти. Тоа е дека е тоа многу лошо, ама супер е тоа. Некогаш излегувам од дома, ама кога се враќам повторно продолжувам со кавга. Не го заборавам Ето, да се не оди соберам. по тепик, тоа е Не, најбитно. Да. поладена сум. Да. Значи не сум со истиот интензитет, но кога ќе се вратам, пак ја продолжувам. Тебе Не, како да. ти трпи твојот сопруг? Па не, кој кажа? Кој знае дома сега ги се дојде душичка он одмара се, а? Одмар, емисијава. Да, емисијава ја направивме, сопругот на Шектанска да одмори малку. Саат време човекот рад вика бегајте дечки, мама не. Добро, нема везе, веројатно, знаеш, све е компензација. Сега ќе Тоа е, дај му компромис поклон да е, му однесе. тоа Ајде, Александар, дај го и ти твојот завршен Да збор. дадам од заклучок, а што знам бе, најдобро е да се продолжи кавгата со ладна глава. Дефинитивно и Со сите вистина расположиви верувам. орудија да се Продолжи Сите, Со нунчаки. расположени орудија. Чаки али смирени. Со пиштол, со све, али разбирање, мислам многу се онака клише зборови кои што нели треба да ги искористиш за да не дадеш до таа кавга, али битно е разбирање у моментот за тоа нели како се осеќа другиот. Пошто претходно сум знаел да влезам у кавга до крај, нигде не води тоа, А сега води и до попушташ. нож. Многу попуштам, дури не ми сметало на нели на почетокот што се зема папучар или ова нели некој ќе ти кажат дома или другари, абе што и попушташ на муабет, нели знаат другарите така да те и советува. Тоа е глупо. Мислам да не дојдеш до нож, стварно треба да се искулиран на крајот од денот, да речеш окей, чил, чекај малце И да ги гледаш приоритетите. Да, окей, не те сваќам зашто си нервозна, али еве, окей, ќе пробам. Ми треба саат време, стварно ми треба саат време да излезам надвор, да испијам кафе. Не знам, у ВЦ луѓето многу добри идеи им текнуваат, мене ми дошле многу фантастични јаки идеи у ВЦ. Можам да отидам пола саат у ВЦ да се туше многу Да, добра без работа за смирување на кавга. Влагаш се, тушираш, искачаш. Веце, туш и каде? Веце, И туш. шумата во И автокоманд. шумичка, Гази баба, општина Тоа се- Гази баба, поздрав! Тоа се совети. Ајде, Вака, завршниот збор Да. да ја заклучиме емисијава. И значи да дадам се подарок. заљубуваме, го идеализираме партнерот, нема мани, супер е, идеален се. Сето тоа трае 6 месеци, максимално година дена. Ги тргаме розевите ночари и фазата која следува е разочарување. Ги гледаме сите мани, тука се. Не ми е зубени. И во моментот тогаш, дали одиме во љубов или не сваќаме, да ги има тие мани, дали има повеќе врлини и дали овие мани се вредни да ги прифатиме и да градиме понатака со тој човек. Дали е женско или машко не е битно. Доколку е така, значи љубовта посеја градиме и свесни сме за тие мани. А кавгите, што ги спомнуваме, е само во ова време кога е све инстант, ја губиме комуникацијата. Комуникацијата е главна меѓу партнерите.
Дали сме заедно 1 година, 10 години или 20 години во брак. Значи, секогаш мораме со својот партнер да бидеме отворени, да кажеме што не мачи, зошто не мачи и како се чувствуваме. Само нека прозвучи нешто конкретно. Благодарам многу, значи бевте совршени гости и навистина имавме одлична дискусија. Значи многу е полесно кога нешто ќе се кажат, мислам дека на ваков хумористичен начин за да полесно допрат, отколку кога на некого нели треба да му попувам и така натаму. Затоа сега добивате подароци, да знаете. Чекам за тебе шмишајвна. Да, не. За мене Значи, еве, значи викаат дека нели многу е убаво по дома да си имате муабети кога ќе си седнете нели со сопругата или ако со сопругот. Ајде, натаму Значи ќе да ги си поделиме седнете на едно мезенце, да си направите муабет, на сите се исти Многу подароците. сумњувам, Да. Идеш то праша? Како да се избега од ножот? Еве ви нож. Еве ви нож. Александар, добив и нож и билюшка. Не, еве. Значи имаме сиренце со сопругата, значи да си седнете и да си ги решите проблемите, Така. или комуникација, ако нешто. Винце добро. Гледај, да. Браво. Значи, ако нешто загусти, ќе каже, Снеже нешто ни дај, рече, Сања рече да Ќе ги чувам комуницираме. од Ете, да ги чуваш, Па и повели. кесава ќе ја чувам, бога ми 15 денари која направи со ваки силен шок. Бога ми да. лапа си За да имате живци, да бидете здрави, да издржите и при кавги, и при други работи по дома, значи имате и витамини, и да, психијатар. И витамини и минерали, значи нашите драги пријатели од Кенди исто така се грижат за вашето здравје, за здравјето на вашите најблиски. Да, повелете, ајде вака. Ајде па и на твоја глава, фала. Ајде, Исто, фала. значи имате и пробиотици, обично знае да биде нервозен стомакот, нели така кога ќе се испокараме, па ете. Значи сум ве опремила, спремни сте Маш на кавга. Ало, Вече идам мада дома, кавги. чекај ме. Свеки. Свеки. Имам пробиотик, имам нож, имам билюшка, све имам. И имаш магнезиум да се смириш. За кога ќе те збодам да не те боли, нати магнезиум. Да не ти трне Ти, ножа. ама ти напише, не, ти напише. Да не си анксиозна, да, еве ти пробиотик. Се имате, готово. Да, ти благодарам. Ви благодарам многу, фала ви. еве. Благодарам уште еднаш. Значи, немојте да се карате, а кога се карате, внимавајте какви зборови изговарате и не се карајте, туку комуницирајте. Тоа беше советот од денешната емисија. Вие не заборавајте да не гледате во 17:30 на Телма секоја недела и исто така присутни сме на социјалните мрежи. Нешто конкретно на Facebook, на Instagram и на TikTok. Ве поздравувам.